35-та минута. И жолт картон. Од тука мислам дека и подобро ќе видиме дали е стартот само на топка или е во противничка нога. Доволно ја одгурна со левата нога Фазли и потоа стартот на Фетаи се карактеризира како прекршок, односно има тука фаул и има доволно елементи за пенал, иако се бунат гостинските фудбалери. Некој доби жолт картон, не забележав кој, а ќе има уште некој можеби во бележникот на Крумислав Ѓоргиев. Мислам дека Карчевски поради бунењето или Фетаи. Ќе видиме уште од една повторена снимка. Стартот е на десната нога, иако одскок на Фазли, но го принуди Фетаи да има тука контакт. За мене ова е пенал. Нервозен. Велковски против Ренер. Погодува Велковски, Македонија Ѓорче Петров води со 1 спрема 0 со овој гол од пенал. Првенец во адресот на неговиот нов клуб за